Како на боксерски ринг, малолетници си ги одмеруваат силите во срцето на Скопје. На видео, снимено со мобилен телефон кое стигна во нашата редакција, се гледа како две момчиња среде бел ден крвнички се тепаат, а група млади со училишни ранци одоколу страсно навиваат и прават видеа. Во публиката има и возрасни луѓе. Се обидовме точно да го лоцираме местото. Според снимката од мобилен, се работи за населено место, меѓу стамбени згради. Дека се работи за игралиште во населбата Капиштец, во близина на Агенцијата за вработување, потврдува нашето видео на кое точно се гледаат деталите. Во непосредна близина е основното училиште Киро Глигоров. На аматерското видео се гледа дека борбата се одвива денски, а според поставеноста на сонцето, тоа е попладне, околу 14 часот. Иако во мирниот дел од населбата, игралиштето каде што најчесто се одвиваат борбите се наоѓа покрај фреквентни патеки каде што постојано циркулираат луѓе. Околу него има згради во кои што живеат стотици станари, а исто така има и паркчиња со детски реквизити во кои што постојано има деца. Нашата екипа разговараше со локалното население кое не беше изненадено од прашањето. Велат, борби има и тие се чести. Последната била само пред неколку дена. Некои дури тврдат и дека се организирани и дека на одмерувањето на силите на тепачите има облози и се заработуваат пари. Летоска имаше овдека собрано, овдека беа обиколено со публика и внатре двајца се тепаја. И овие сите навива, имаше и судија. Па некаде беше околу 4, 5 сата, околу 5. Ама не беше сега, ова е пред, дали беше новембар или така. Топло беше? Топло беше уште. Субота или петок, тука беше борба овде. Да, сега тоа. Да, сега, прошла недела. 12, 15 година, 17, овај, Школски деца? Школски од овде, од школово. Од школово? Да. Не, тоа се не, втор пат тоа се случува. Втор пат се случува? Да. А кршат реквизити тука, прават? Не, меѓу себе се тепаат. Големите што се од средношколци, на пример, трета, четврта година средно, па и така, и така. Имаат некој усул, некој вакво. А тие малецки од осмо, девето оделение, ја видов како се тепаат, викам. А од населбава ли се децата? Не. Не? Не. Ги носат тука? Они си идат сами, се договараат два-три класа и си доаѓаат. Од МВР велат дека имаат пријава за еден настан од пред шест дена и дека една недела го расчистуваат случајот. На 31.1.2020 година, во 14 часот и 30 минути во СВР Скопје, било пријавено дека на улицата Народен фронт имало нарушен јавен ред и мир со меѓусебна пресметка помеѓу малолетници. Се работи на расчистување на случајот.